Во Скопскиот аеродром, кој ТАФ аеродроми го презеде во март минатата година и со него ќе управува во следните 20 години, до март 2030 година, турската компанија вложи 100 милиони евра. Модернизацијата и изградбата траја 18 месеци и 5 дена. Со додавање на нова терминална зграда од 40.000 метри квадратни со 6 патнички пристапни мостови, ТАФ аеродроми го зголеми капацитетот на 4 милиони патници, а прошири пистата како и карго делот и паркинг просторот. Изграден е карго хангар со капацитет од 40.000 тони годишно, нова противпожарна станица, стамбена зграда од 5.000 метри квадратни, паркинг за 1.300 возила, 23 места за чекирање, а постојната писта е проширена за 500 метри. Во средишниот дел на аеродромската зграда е поставен символот на аеродромот, споменикот на Александар Велики, поставен на конј. Споменикот е подарок за Македонија од Мурат Орнекул, оперативниот директор на концесионерот ТАФ. Новиот аеродром, според инвеститорот, е најмодерен на Балканот, а поради стратешката локација треба да стане Балкански транспортен центар. Минатата година ТАФ аеродроми го реновираа и аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид, една од најпопуларните туристички дестинации во земјава. Холдингот ТАФ аеродроми е меѓу водечките авиооператори во светот. Управува со Истанбулскиот аеродром Ататурк, со аеродромот Есенбога во Анкара, Аднан Мендерес во Измир и Гази Паша во Анталија, како и со по два аеродроми во Македонија, Тунис и Грузија. Компанијата неодамна го доби на управување и аеродромот Медина во Саудиска Арабија. ТАФ аеродром исто така раководи со други сектори од аеродромските услуги, како duty free продажбата, услуга со храна и пијалоци, информацијски технологии и безбедност. Во 2010 година компанијата обезбедила услуга за околу 420.000 летови и за просечно 48 милиони патници.